Пукната цевка од главната водоводна линија денеска ја остави таканаречената ниска зона од градот без вода за пиење. Поточно, суви чешми се кај граѓаните од населбите 8 Ноември, Ново Село, реон Исар, Бабите, Сењак 4, индустриската зона и Пребег. Која е причината за ваков голем дефект? Како една од причините за настанатиот дефект е и претходното сопирање на водоснабдувањето поради дефектот на турбината на филтер станицата и целосното празнење на системот за водоснабдување. При повторното полнење доаѓа до големи хидравлички удари кои што предизвикуваат вакви големи дефекти на линиите. Колку време е потребно за санација? Санирањето на ваков дефект трае од 7 до 8 часа, со тоа што за нормално функционирање, за враќање во нормално функционирање на водоснабдувањето, потребно е постепено пуштање на водата и полнење на системот, што значи тоа дополнително уште 3 до 4 часа. Кога граѓаните ќе можат да добијат вода за пиење? Се надеваме дека во раните вечерни часови ќе дојде до постепено нормализирање на водоснабдувањето. За релативно краток временски период, штипските комуналци се соочуваат со втор голем дефект, откако мораа да го заменат дотраениот озонатор во филтер станицата. Мощне комплицираниот зафат резултираше со прекин во водоснабдувањето на Штип од безмалку половина ден.